Претседателот на Владата на Република Македонија Христијан Мицкоски денес од Скопје најави меѓувладин договор вреден милијарди евра, во кој ќе бидат опфатени проекти од инфраструктурната и здравствената сфера. Очекувам добри вести за македонските граѓани во текот на месец април и мај. Меѓувладин договор кој што би го потпишале со многу моќна европска земја, кој што ќе се мери во милијарди. Не во милиони, во милијарди. За проекти кои што се во инфраструктурата и во здравството. Сега за сега, но може тоа портфолио и да биде зголемено. На прашањето за инвестициите во спортската инфраструктура, Мицкоски го изјави следното. Во моментот се градат или се изградени повеќе од 20 спортски сали во 10 општини. И планирани се уште толку во оваа година. Спортот е еден од клучните столбови во кои што многу инвестираме и ќе продолжиме да инвестираме и да ги зголемуваме инвестициите, затоа што како влада сме убедени дека културата и спортот се најголемите промотори на еден народ и на една земја.